еден ден ќе ме бараш ти. Промоција на новата композиција на Сефедин Пајрамов. Со наслов «Еден ден ке ме бараш ти», македонскиот изведувач легендата на македонската музика Сефедин Пајрамов на 29 ноември ке го промовира најновиот видеозапис во Центарот за култура. За да се реализира еден вака за мене доста сериозен проект, требаше да измени доста време, доста планови, доста вложување, како духовно, како материјално, како физички, така натаму. Да не должам многу, се работи за една музичка нумера. Од авторите, Огнен Недалковски, автор на текст, автор на музиката е Марија Лучев, додека аранжмано го напиша неговиот син, кого веќе можем од сега да го промовирам за голем талент, момче кој многу ветува, моментно се наоѓа во Загреб и многу ми е жал што нема да биде присуствува на промоцијата на овај. Нова номера. Значи, снимено е во студиото на Маријан Нечек. Толку номерата остави импресија кај мене и кај оние кои ја слушне на почетокот. Ни даде повод да направиме еден видеоспот и така да заокружиме една навистина номера стоени по високи стандарди од вообичаено. На концертната промоција ќе бидат присутни специјални гости. До сега сме биле сведоци на промоција на одредени музички номери во една сосема друга форма, на видеобим, во некои мали простори, кафичи, клубови и така натаму. Јас реков, дојдов до идеја, ова моја промоција да направам малку во една концертна атмосфера, имено пред да се промовира видеоспото и самата номера, ќе има еден мини концерт, на кој концерт ќе настапат мои драги колеги, кои морам со големо задоволство да ги представам, затоа што мојата понуда ја прифатија без никаков проблем. Имено групата Љубојна, знаеме колку е афирмирана во земјата и пошироко, прифатија да биде дел од таа програма, групата Гром, Билјана Дамјановска, Маргарита Христовска и Сузана Трунџијева. Така што осмислено да се направи еден мини концерт во големата сала, секој ќе настапи со по 2-3 номери и на крајот од таа, да речем, кратка концертна програма, ќе следува емитување на видеоспотот и новитети, да речем, и визуелна еден ефект ќе направи, тоа што ќе се емитува на големото филмско платно. Видеозаписот е сниман пред се на места во Грција. Затоа што спотот, верували или не, се снимаше пред почетокот на спотот, се снимаше првата клапа во Полихроно во Грција, со грчка екипа, и тоа представници беа од ТВ Антена од Солун, Василис и Андонис, тие беа моите први соработници. Со ним снимавме кадри во Полихроно, потоа следеше македонската екипа, која го изработи по големиот дел, 90% од спота го изработија тие, да речем, видеоспото. Тоа е продукцијата на Дарио Јанковиќ. Темата на песната е многу провокативна, малку еден ден ќе ме бараш тие на слово. Многу ми наме прашуваат кој е поводот за таквиот наслов. Наслово е провокативен, можда е малку личен, меѓутоа секој може да се најди себе си. Ние не постои човек кој нема желба некому некогаш да му речи еден ден ќе ме бараш. Промоцијата ќе се одржи со почеток од 20 часот. 29 ноември, среда, 20 часот, Центар за култура, Битола.